да продолжуваме понатаму со нашата прослава, која е бренд во Скопје и пошироко веројатно и веќе и во Македонија. На сите сакам да ви ја честитам новата година, најпред на моите најблиски, на цело Дебар Мало, на цело Скопје, на цела Македонија. Да имате убава нова година, да биде поубава од претходната, да заработиме повеќе, да работиме, да бидеме, да се сплотиме повеќе. Дај Боже. Да бидеме здрави и живи.